за луѓето. Седуммина основачи и петмина млади ентузијасти, студенти, ги започнаа првите активности на МЦМС. После 20 години, МЦМС може да се гордее дека изгради 92 професионалци. Бројот на вработени почна да се зголемува со првиот програмски циклус, уште повеќе со продлабочувањето на работата посветена на развојот на граѓанското општество. Најголемиот пораст се случуваше од 1999 до 2001 година. Тоа беа критичните моменти за државата и за МЦМС, соочување со косовската бегалска криза, а две години потоа и со македонскиот конфликт. Со напуштањето на итните операции се намалуваше бројот на вработените. Горди сме на нашите колеги кои заминаа од МЦМС и успешно ја продолжија својата кариера во граѓанскиот, државниот или во бизнис секторот. МЦМС за сите нив е значајна точка за стекнување искуство. Ентузијазмот и желбата да се прави нешто добро за другите, за општеството, за Македонија, создаде една посебна организациска култура во МЦМС. Успехот не е можен без напорна работа. Луѓето се одликуваа со посветеност, заемна отчетност и личен развој. Некои наши соработници вработените во МЦМС ги опишуваат како професионалци и компетентни. Другите велат дека сме идеалисти, талентирани индивидуи, но најмногу од се, ние од МЦМС сме другари и пријатели. Со себе го носиме духот на организацијата, подготвени постојано да учиме и да помогнеме во растот и развојот на соработниците, партнерите и корисниците. Оваа организациска култура имаше голема, безрезервна поддршка од 83 членови на управните структури на МЦМС, претставници на граѓански организации, цркви и верски заедници, институции за истражување и развој, истакнати лица со влијание во јавноста, од медиумите, од приватниот сектор, од локалната самоуправа и од меѓународните организации. Сите заедно живеевме со организацијата и растевме со неа. Заедно ги надминувавме критичните моменти и покажавме значаен капацитет за приспособување и решавање на проблемите со меѓусебна почит, дијалог, уважување на различните мислења и мудроста на другиот. Ете затоа, луѓето не само што се во фокусот на целите на МЦМС, тие исто така се и клучниот ресурс за успехот и неговата главна предност.